Драги сограѓани, би сакале да ве информираме за нетранспарентноста на градоначалникот Орце Георгиевски во неговото управување со финансиите на општината Кисела Вода. Имено за што станува збор? На 8 мај оваа година, општината склучи договор за снабдување со електрична енергија со компанијата Energy Delivery Solutions во вредност од 32 милиони денари, чиј довчерашен сопственик беше екс-вицепремиерот Кочо Андјушев. Воедно, исто така, Енергомонт Доел, во која удел од 7% имаше Христијан Мицкоски, доби тендер од цели 70 милиони денари. Оттука природно се поставува прашањето дали уделот на Христијан Мицкоски во Енергомонт Доел, како и конекцијата со Кочо Андјушев, влијаеше на градоначалникот Орце Георгиевски да донесе одлука да овие две компании добијат на тендер. Бидејќи Левица е секогаш на страната на граѓаните, таа нуди решение за една поголема финансиска транспарентност во работата со финансиите на општината и како таква, според Левица, дел од опозицијата во општината треба да биде дел и во комисиите за тендери. Ви благодарам.